име на предметот, надгробна плоча, период, датација, втори век. Потекло, Битола, случаен наот во приватна куќа во 1867 година. Материјал, техника, бел мермер, делкање. Димензии. Висина 0,93 метри, ширина 0,57 метри, дебелина 0,21 метар. Кратка приказна или опис. Правоаголна плоча која е откршена во горниот дел, каде е сочуван долен дел со надпис «Кресцент, конјаник во царската гарда, по народност од Норик, живееше 28 години, а војуваше 11 години. За изработката се погрижи друг наследник». Под надписот има вдлабнато релефно поле во кое е представен оседлан конј, свртен кон десно, со подигната лева нога, а уздите со десната рака ги држи војник, облечен во краток хитон. Со левата рака војникот држи стап подпрен на рамото. Споменикот покажува дека во времето кога овие краишта биле дел од римската провинција, Македонија, овде се населувале војници кои потекнувале од сите делови на Римската империја. Кресцент бил родом од Норик, како што римјаните го нарекувале кралството на келтите, денешна Австрија и дел од Словенија. Умрел млад, на 28 годишна возраст, по 11 години воена служба, податок кој покажува дека момчињата биле регрутирани релативно многу млади. Припадниците на гардата која го чувала римскиот император биле многу важени во римското општество.